Градењето на доверба исклучително се базира на меѓусебното почитување. Јас искрено жалам што не е целосно разбран ова залагање за помирување, односно обид за помирување, кој е во духот на Охридскиот договор, кој е составен дел на Уставот на Република Македонија. Во Уставот на Република Македонија, согласно духот на Охридскиот договор, се зацврстуваат вредностите за меѓусебно почитување и градење на доверба помеѓу граѓаните на Република Македонија, кој е исклучително важно за иднината и просперитетот на Република Македонија. И јас секако дека тука пред вас сум како министер за одбрана на Република Македонија и на сите граѓани на Република Македонија, било тие да се Македонци, Албанци, Турци, Власи, Срби, Роми и останати, со тоа што ние служиме во име на Уставот на Република Македонија, за граѓаните на Република Македонија и сум уверен дека најголем дел од граѓаните на Република Македонија сакаат во Република Македонија и ги поддржуваат напорите за градење на заеднички живот преку меѓусебно почитување како најсигурниот гарант за иднината и просперитетот на Република Македонија. И во тоа својство јас постапувам согласно Уставот и законите во Република Македонија во име на подобра иднина за Република Македонија. Да. Во однос на прашањето за претседателот на Република Македонија, секако дека институцијата претседател на Република Македонија го дал својот за, значи, институцијата со самиот потпис на Охридскиот договор, што е составен дел на Уставот на Република Македонија. Ние мора да се почитуваме меѓу себе и да градиме доверба, за да градиме заедничка просперитетна иднина за Република Македонија. Тие се чекори што ние треба да ги направиме, а граѓаните на Република Македонија ќе добијат најмногу.